Это наш политичар, найму дар на свет, го запишал бы бенцето на факультет. Место дома да ден губи, домочка и кака, време му е да студира, тато така сака. Идеята се покажа, ептен гениална, бебето му дипломира, онлайн и от спална, почна да проодува и пократок вовет го избра едногласно во судскиот совет. Бебе наше надарено, мило наше злато, за роден ден и докторат ке ти среди тато. Бебе наше гениално, наше мало цверче, ке добуткаш злато наше и до премиерче. Край ке ставиш ти на сите маки актуелни, нека ти се алалче до пелените мелни. Край ке ставиш ти на сите маки актуелни, нека ти се алалче до пелените мелни.